Многу македонски патриоти и истакнати личности кои се посветиле на револуционерната борба за слобода на Македонија се родиле токму во Крушево. На 14 април 1882 година се раѓа Наум Томалевски, еден од интелектуалците кој ќе шири идејата за слободна Македонија во светот. Наум Томалевски е роден на 14 април 1882 година во Крушево, тогаш во рамките на Османлиската империја. Детството го поминал во познатото Крушевско мијачко мало, во куќата каде што денес е сместен музеот на Елинденско востание и Крушевска република, тогаш куќа на неговиот дедо по мајка Јоре Макрев, која што ја наследила неговата мајка. Потекнува од фамилија од мијачкиот крај, од село Тресонче, доселена некаде во текот на 18 век во Крушево, кога се познатите миграциони процеси во западниот дел на Македонија, кога крушевското население и неговиот број постојано нараснува. Томалевски образованието го започнал во Крушево, го продолжил во Битолската екзархиска класна гимназија во 1901 година, но бидејќи бил следен од османлиските власти, тој заминува во Софија, каде што го продолжува образованието. Во 1902 година го сретнуваме како учител во Скопското педагошко екзархиско училиште, додека во 1903 година Томалевски е активно вклучен во редовите на Македонската револуционерна организација, која што го организирала Елинденското востание. Пред почетокот на Елинденското востание, Томалевски со една група на негови сомисленици учествувал и во производството и изработката на оружје во познатите работилници на внатрешната македонска револуционерна организација и од тука датира неговото пријателство со познатиот македонски револуционер, исто така по потекло од Крушево, Никола Киров Мајски. Денес, спомен куќа или леарница, тогаш бојаџиска работилница, во која илегално се произведувале куршуми за потребите на македонските револуционери, комити и борци. Се ногиме во просторијата, каде во предвечеријето на Илинденското востание се топело олово за одбрана на честа и татковината. Наум Томалевски бил еден од оние на кои им припаднала честа да извршуваат оваа работа. Лерницата била сместена во семејната куќа на фамилијата Лапевци, која што тогаш била бојаджилница, бидејќи главна стопанска дејност во занаетчиството на таа фамилија бил бојаджискиот занает, така што на крајот од градот таа куќа била изворено маскирана од очите на османлиите, за да не можат да препознаат какви активности се извршувале во таа куќа. Томалевски останува во Крушево по Илинденското востание и таа интелектуална група, раководена од Никола Киров Мајски, Наум Томалевски и Стерија Блажев, продолжува со обновување на разораната мрежа на Македонската револуционерна организација во Крушево и Крушевско. Во периодот на првата околу Балканските војни, Наум Томалевски не бил толку многу активен. Неговата револуционерна активност, па и обштествена активност, ќе биде многу посилна со започнувањето на Првата светска војна. Познато е дека бугарската власт се обидувала во администрацијата во окупирана Македонија да вклучи горен дел и од македонскиот револуционерен кадар. Тоа не било случајно. Таа се обидувала да докаже на тој начин дека се случило некакво наводно ослободување на Македонија, со тоа што македонци револуционери би биле во редовите на таа администрација, би се покажало дека еве внатрешната македонска револуционерна организација стои за тоа некакво наводно ослободување и тоа бил еден многу добро смислен потек од страна на бугарската власт. Така и Наум Томалевски бил поставен за кмет на градот Крушево. Во 1916 година Томалевски добил задача да го организира прославувањето на празникот Илинден како голем и значаен празник од историјата, така што во тој период бугарските власти се обидуваат во анектираната територија од Вардарска Македонија да вклучат голем број дејци на бившата македонска револуционерна организација со цел да му дадат бугарски карактер на револуционерното движење. Но кога ќе се погледат содржините на писмата што Томалевски ги имал и ги испраќал до овие македонски револуционери, ќе се види дека многу малку или воопшто не употребувал термин бугарски народ, бугарска држава. Едноставно го повикувал на македонското население од тие краишта, без разлика на неговата националност, активно да се вклучи во празнувањето на Илинденското востание со поставување на знамиња на куките,
со фактот што ќе бидат затворени и сите дуќани нема да работат за да му се даде свечен карактер на датумот. На Илинден, во нашиот град, треба да се почувствува големото значење на овој историски ден. Треба да се почувствува сеќавањето кое што го имаме за нашите скапи загинати борци. Затоа, наредувам на сите граѓани да ги закитат своите домови со народни знамиња и јамболи, да изметат, да исчистат пред своите домови, през целиот ден да ги држат своите дуќани заклучени и да посетат панахидата која ќе се одржи во чест на паднатите борци. Да се почувствува дека во Крушево се празнува голем народен празник. Во 1980 година, бугарската власт во Македонија се подготвувала да го одбележи јубилејот 15 години од Илинденското востание. Целта била пред јавноста да се покаже дека наводно Илинденското востание имало бугарски карактер. Поради тоа владата во Софија сакала да ги искористи македонските револуционери, името и славата на ВМРО. Од тие причини Тодор Александров бил избран за секретар на комисијата за одбележување на догодишнината на востанието. Од сите овие работи се гледа дека навистина Илинденското востание било длабоко вкоренето во колективната меморија на македонците од Крушево и Крушевско и Бугарија се обидувала да го искористи тој факт. На 2 август 1918 година пак требало да се празнува 15 години од Илинденското востание. Уште позначен датум бидејќи се заокружувал на еден број како бројот 5 фактички. И овде Бугарија се обидела да го искористи Наум Томалевски, кој што бил кмет на градот Крушево, Тодор Александров, но исто така таа се обидела да приклучи и интелектуалци, професори кои што требало да дојдат во Крушево на Мечкин камен и на другите значени места, па да читаат пригодни трудови кои што требало да го докажат наводниот бугарски карактер на македонското прашење, на македонското револуционерно движење, но и овде ефектот на писмата, на документацијата покажува дека населението повеќе тоа си го чувствувало како македонско, како настан кој што е повеќе значаен само за Крушево како мало население, отколку да му даде некое поголемо значење од гледна точка на бугарските национални и државни интереси. Истата задача Томалевски ја добил и по повод 15 годишнината од Илинденското востание во текот на 1918 година, кога имал тогаш во Бугарија е формирана една главна комисија која што се занимавала со организирањето на празникот, која што нејзин секретар станал Тодор Александров, така што во тој период Тодор Александров упатил едно писмо до Наум Томалевски, во кое што го обврзал да ги повика во Крушево Ѓорѓи Поп Христов и Павел Христов да учествуваат во градската комисија за подготовки на Илинденското востание. Томалевски тоа писмо го примил на 3 јули 1918 година и неколку дена, односно околу 2 седмици, на 13 јули испратил писмо исто до Тодор Александров, во кое што го информирал дека двајцата повикани поранешни активни дејци и револуционери на Македонската револуционерна организација не се одзовале на писмото и дека и во тоа писмо побарал од Александров да му испрати програма за прославување на Илинден. Александров го информирал дека Томалевски градската комисија која што треба да го организира прославувањето на Илинден ќе се треба сама да изготви програма за прославувањето на Илинден, акцентот да се стави на историското значење на тој ден и дека во Крушево ќе присуствуваат познати професори кои што требало да прочитаат и текстови за значењето на Илинденското востание и познати историчности од бугарското општество, околу 25 луѓе.
Во таа насока Томалевски со писмо го поканил и првиот председател на Централниот комитет на Македонската револуционерна организација Христо Татарчев. Ценејки ги вашите услуги кон ослободителното дело на Македонија. Комитетот по празнувањето на 15 годишнината од Илинденското востание ве поканува да присуствувате на 2 август оваа година на празнувањата кои што ќе се случат во нашиот град, со кое што ќе придонесете за успехот на големиот празник. Вториот период од или втората фаза од неговото обштествено и револуционерно действување и што е најзначајно е по завршувањето на Првата светска војна. Во тој временски период Наум Томалевски веќе активно се вклучил во македонското револуционерно движење и во возобновената ВМРО на Тодор Александров и Александар Протогеров. Поради неговото високо образование и поради неговите квалитети како интелектуалец, Тодор Александров му дал значајно место и улога на Наум Томалевски во возобновувањето на ВМРО. Наум Томалевски спаѓа во интелектуалното крило на ВМРО, или поточно, тој е член на задграничното представништво на ВМРО. Тоа всушност е тело, може се каже второ по значајно тело, највисоко тело во организацијата, после Централниот комитет. Член е на ова заграничко представниќе од 1920 година, кога што тогаш Тодор Александров го предложил, заедно со другите уште двајца членови, тогаш што Кирил Прличев и Георги Баждаров. Нивното членство ќе продолжи и по убиството на Тодор Александров и за време кога Иван Михайлов дошло на член на ЦК на ВМРО, до, се разбира, до неговото убиство. Томалевски ја добива довербата на Тодор Александров и од него добива овластување, ополномоштување да изведе неколку дипломатски мисии во Западна Европа. Првата се случува во 1923 година во Лондон, каде што се одржува средба со Степан Радич, која што имала за цел да го придобие на страната на Македонската револуционерна организација и да го използува за заедничка акција во рамките на подобрување на положбата на македонското население, па и стекнување политичка автономија во рамките на Кралството СХС. Се одржале неколку средби помеѓу Томалевски и Радич, од кои што Томалевски заклучил дека Радич не ја познава суштината на македонското прашање, го известил Тодор Александров и му ветувал дека во наредните средби дека Радич може да се ползува во изјавите и со силата на македонската револуционерна организација и за преуредување на Југославија на федерален принцип. Меѓутоа, тој бил против воени средства во решавањето на внатрешното југословенско прашање. Постојат сведоштва дека по завршувањето на Балканските војни, ВМРО била голема сила и имала значајна улога на Балканскиот полуостров. Затоа најдобро сведочи дебатата помеѓу Наум Томалевски и хрватскиот опозицијски пратеник Степан Радич. Томалевски во разговорите со Степан Радич во еден момент му упатил еден вид на заканувачка нота, едно заканување дека или ќе се приклони кон методите и борбата на ВМРО, или да престане фактички да ги плаши Србите и Српската власт со името и авторитетот на внатрешната Македонска револуционерна организација. Во 1924 година Тодор Александров и Александар Протогеров се обидуваат да ги обединат силите на внатрешната Македонска револуционерна организација и да ги искористат интелектуалните капацитети. Во таа насока се вклучени во изработка на еден меморандум кој што требало да биде упатен до Друштвото на народите. Во меморандумот кој што е предаден на Друштвото на народите е потенцирано дека организацијата се сложува и со минималниот концепт за решавање на македонското прашање во рамките на бугарското прашање.
Во меморандумот се правила анализа на развојот и генезата на македонското прашање. Меѓу другото, организацијата се согласувала на своите минималистички услови за Македонија. Низ пресвртите што го потресува Балканот. Историската мисија на ВМРО, веќе четврт век, беше да го заштитува македонското население и да се бори за мир и за слободен развој. Токму затоа, таа е првата која ќе го поздрави пресвртот во внатрешната политика на Југославија во однос на Македонија. Ќе биде среќна да помага како легална партија за заздравување и за развој на една федерална југословенска држава, со оглед на конфедерирањето на сите балкански народи, во која Македонија ќе се вклучи како лојален член. Нашата кауза и борбата на ВМРО за ослободување на Македонија. Таква една средба во 1926 година Наум Томалевски има со представништво. Значи, како член на задграничното представништво на ВМРО, Наум Томалевски рече си целокупната негово действување било во странство. Односно, тој честопати патувал во странство, бидејќи таа му била основната задача да ги одржува контактите со представниците на странските влади. Одржувал контакти скоро со сите министерства за надворешни работи, во странство. По 1925 година во Бугарија, во Софија, доаѓа двајца политичари од кралството СХС. Еднио е Кирин, хрватски политичар, близок соработник на Томалевски, кој што при неговиот престој во Софија е постојано под присмотра на луѓе од амбасадата на кралството на СХС и покрај тоа е остварена средба со Наум Томалевски, меѓутоа сепак таа средба не вродила со плод и истата година, во истиот месец, декември, се остварува и средба со Антон Корошец, словенечки политичар во кралството СХС. Во декември 1926 година, во дипломатската активност на Наум Томалевски, главно место заземал Степан Радиќ,
водачот на хрватската опозиција. ВМРО упорно се обидувала да го придобие на своја страна, меѓутоа тој сметал дека Македонија не треба да биде самостојна држава или федерална единица, бидејќи според него во неа живееле и Срби и Македонци. Тој остварил и неколку средби со новинари од престижни вестници во Западна Европа. Тоа се новинарите на вестникот Times. Во интервјуата што Томалевски ги давал за нив се обидувал да ги придобие овие новинари да агитираат за правилно решавање на македонското прашање. Колка бил успехот, тешко е да се каже, иако одредени новинари уште во пораните 20-ти години пишувале афирмативни статии за Македонија, за македонското прашање и за ВМРО. Наум Томалевски од оваа своја мисија во Франција напишал обширни извештаи за тоа со кого се среќавал, со кого разговарал, како лобирал за македонското прашање. Во 1926 година се чувствувале спротивставеностите внатре во ВМРО, како и тенденциите помеѓу задграничното представништво на ВМРО, представено од интелектуалци и новата генерација на чело со Ванчо Михајлов. Привидното единство ја спречувало тенденцијата за вооружени конфликти помеѓу спротивставените страни и фракции во самата организација. Во 1926 година Наум Томалевски и Кирил Прличев се повикани од бугарскиот премиер со македонско потекло Андреј Ляпчев и воениот министер генералот Валков во на разговори, каде што им е сугерирано дека тие ја немаат поддршката на населението, дека нивната дејност е штетна дури за самата бугарска држава и ако сакаат да продолжат со својата активност и дејност, да ја преместат нивната работа и организација на територијата на Македонија, мислејќи најверојатно на Вардарска Македонија, која што била во рамките на Кралството СХС. Потоа во Банско се одржува една средба помеѓу задграничните представници, на кои што Томалевски ги известил и заземен е став дека треба да се бараат сојузници, меѓутоа тоа не треба да бидат болшевиците, затоа што би ги искористиле само како орудие за преврат во Бугарија, но не и за решавање на македонското прашање. На една од овие средби, Наум Томалевски го подготува своето обраќање до членовите на задграничното представништво, во кое ги изнесува своите ставови во однос на сојузништвото, како и ставовите на бугарската власт кон Македонија. Бугарија сака да ги подобри односите со СХС и затоа ги изнесува следниве забелешки кон нас македонците и нашата организација. Македонците да имаат трпение, затоа што Бугарија не била готова да војува. Натре сме го тероризирале населението и тоа сакало да се одметне од нас. Потем, во Бугарска Македонија, населението не било со нас. Наводно, ништо да не сме правеле во Бугарија, сме биле романтични, како и тоа дека Волков бил против револуционерната борба. Исто сакам да ви напоменам, дека не се согласувам да барам сојузници во левицата на Бугарија. Зашто ако бидеме со болшевиците, ќе изгубиме големи наши досегашни позиции. Целта на болшевиците е да бараат орудија за преврат во Бугарија, а не да се занимаваат со Македонија. Револуционерната активност преку представниците на ВМРО во Италија, Арсенков и Пиперов. Томалевски дознава дека поддршката за Македонија и македонската организација од страна на Италија е огромна.
Во Италија секако ситуацијата била поблагопријатна затоа што Италија била ревизионистички настроена држава во поглед на границите на кралството на СХС и ги помагала сите организации кои што се бореле против уставното уредување и граници. Влада, албанската држава да овозможи присуство на македонските револуционери кои што заради нивните активности во вардарскиот дел од Македонија се ставени надвор од законот и едноставно албанската територија да им служи како еден вид на прибежиште, односно да се спасат од органите во кралството на Србите, Хрватите и Словенците. Веднаш тој остварил средба со сенаторот Морело, кој што инаку е познат по тоа што учествувал во судскиот процес како адвокат во одбраната на Димитар Стефанов. Значи, Морело бил на страна на македонската кауза и ја поддржувал ВМРО. Во средбите со Морело, но и со другите италијански политичари, Наум Томалевски барал Италија да се заложи во Друштвото на народите, македонското прашање да се постави на едно повисоко ниво. Тој барал првин Италија да се заложи во оваа меѓународна организација, македонците да добијат поинаков третман во кралството на СХС. Понатаму да се актуализира македонското прашање и да се дадат поголеми права на македонците во Вардарска Македонија под српска власт. Тоа им било ветено од сите италијански политичари. Начин е да се одбележи неговите мощни блиски контакти со италијанската влада, пред се со министерот за надворешни работи Дино Гранди, кој што во тие разговори министерот за надворешни работи укажал дека ќе помогне за автономија на Македонија, односно за добивање на национална слобода на Македонија. Од Италија, Наум Томалевски ја продолжува својата дипломатска активност во Швајцарија. По неколкуте средби со тамошните обшественици, тој повторно се враќа во Франција, која пак од политичка гледна точка не била воопшто пријателски настроена кон ВМРО и воопшто кон македонското прашање. Во Франција тој остварува средба со Ерменското револуционерно движење, кое што исто така имало симпатии кон Македонското револуционерно движење и наишло на разбирање и прием. По убиството на Александар Протогеров и раздвојувањето на организацијата на двете крила, доаѓа до еден момент кога со Ванчо Михајлов се разведуваат во нивните ставови, пред се заради ставот на Михајлов дека треба да се поддржи кандидатурата на Петар Џидров, кој што е од Штип, за кандидатура во бугарскиот парламент за пратеник. Наум Томалевски се спротиставил за тоа што тоа било принцип на организацијата за да не се меша во политиката на бугарската држава, така што од тогаш започнува нивниот отворен судир. Во 1927 година, поради се погласните барања за немешање на ВМРО во внатрешните политички работи на Бугарија, Ива Михајлов, може би на шега, може би сериозно, му се заканил на Наум Томалевски дека ако така проложи, ќе цитирам, ќе почнеме да ги решаваме работите со парабелум. Тоа на почетокот може би изгледало наивно, но како поминувало времето, се гледало дека противречностите помеѓу интелектуалното крило на ВМРО, кој што го водел Томалевски и другите представници на задграничното престаништо и Михајлов, ќе се решаваат со силата на оружјето. Така и се случувало со текот на времето. И токму заради тоа, од страна на Ванчо Михајлов е опишан како револуционер кој што лета на туји крилја, алодирајќи на фактот дека Томалевски во таа потрага по сојузници го заборавил, ги заборавил основните начала на
револуционерното дело и исто така е обвинет од страна на лидерот на ВМРО дека живеел живот кој што не бил карактеристичен за еден револуционер, односно припадник на организацијата. Меѓутоа, од човек кој што бил добро образован, кој што се движел во тие високи дипломатски кругови, кругот на дејствување и на делување му бил таков, што едноставно не можело да се очекува од тој човек да живее ништо поинаку од колку тоа што го живеел. И покрај внатрешните превирања во ВМРО, на 19. јуни 1927 година, Томалевски, заедно со Кирил Прличев, остварува средба со словенечкиот политичар Антон Корошец, од кого побарале да ја разбере суштината на македонската борба за слобода, како човек кој потекнувал од средина во која имало отпор против српската доминација во кралството на СХС. На господин Корошец кој покаже интерес. Му подцртавме дека македонското прашање е одделено од бугарската држава, која не располага со него. Изјавивме дека во нашата борба секогаш сме барали и бараме соработка на народите во кралството на СХС. Незадоволни од положбата затоа што го прифаќаме разрешувањето на нашето прашање во границите на Југославија на федеративни начала. Во потрагата по сојузници, Наум Томалевски честопати патува во Лондон, каде што се обидува пред британските политички елити да го презентира македонското прашање. По завршувањето на Првата светска војна, Велика Британија и Франција се државите кои што го гарантираат тој верзијски систем на договори и држави кои што со сите сили се трудат да се задржи статус кво состојбата на Балканскиот и во европскиот континент, меѓутоа особено на Балканскиот полуостров. Бидејќи двете држави, Велика Британија и Франција, имаат свој, условно да ги наречам сателите, меѓутоа држави кои што се следбеници на таа политика и на едноставно како држави кои што се протежирани константно од големите сили. Како што се јаки британско-грчките врски, на ист начин се исто толку силни и француско-српските врски. Во ноември 1927 година, Наум Томалевски отпатувал во Англија, каде што се обидел да ги убеди англиските фактори, дека борбата се води искрено за автономијата на Македонија и дека ние немаме со Бугарија заеднички политички цели. По атентатот на Александар Протогиров, организацијата се дели на два дела, Михеловистичка и Протогировистичка, со исто име, ВМРО, но со различни централни комитети. Во јули 1928 година, несогласувањата помеѓу Протогиров и Михелов го достигнале својот врв. ВМРО била пред голема опасност да се распадне. На Софиските улици, на 7 јули, бил убиен Александар Протогиров, од страна на атентатори, приврзаници на Ванчо Михелов. Интересен е тука моментот во 1928 година, веднаш по ликвидацијата на Александар Протогиров, кога на протогировистите Наум Томалевски и Прличев побарале да се сретнат со бугарскиот премиер Андреј Ляпчев, инаку македонец по потекло. До таа средба и дошло. Веднаш на средбата, без заобиколување, Наум Томалевски отворено го обвинил бугарскиот премиер дека не сторил ништо да ги пронајде убиците на Александар Протогиров. Од друга страна, Ляпчев се бранел со тоа дека не знаел кои се неговите убици. Но Томалевски отворено му се заканил дека доколку бугарската влада не превземе нешто да ги најде убиците, да го казни Иво Михајлов, во тој случај и тие ќе бидат ставени во позиција на законска самоодбрана, како што истакнале. Дошло до уште една средба, во која што Томалевски сам се видел со Андреј Ляпчев и повторно побарал од него да ги заштити протогировистите и да го спречи кровопролевањето по Софиските улици, но од Ляпчев, иако му било ветено, сепак не биле преземени никакви мерки и крвавите убиства продолжиле и понатаму. Во
Во декември 1929 година, Наум Томалевски преку Охријанецот Христо Џеров успеал да обезбеди заем од 25.000 лева за борба на протогеровистичката против михеловистичката ВМРО. Но поради надмокноста на михеловистите, на 27. декември истата година, тој ќе предложи прекинување на действијата на организацијата во Бугарија. Српските безбедносни служби се обиделе да се поврзат со протогеровистите и им дале некоја симболична, им давале некои симболични суми на пари и известно количество на оружје, но тоа не било доволно бидејќи ВМРО на Иван Михајлов располагала со еден вистински воен арсенал со полуавтоматско, автоматско оружје, со револвери, со бомби, со динамит. Тие имале големи парични средства, а згора на тоа веќе и отворено се поврзале со бугарската влада. Тоа била една обшта конфузна ситуација. Неутралниот дел од македонското револуционерно движење и разни интелектуалци или стари македонски револуционери формирале разни комисии во обид да ги помират двете организации, но до тоа не дошло. Започнале такви крвави пресметки по софиските улици, кои што го вознемириле и самиот бугарски цар и бугарската влада. Бугарија веќе станала озлогласена држава во Западна Европа, земја во која што не било сигурно да се живее. Секојдневно, среде бел ден, се случувале ликвидации по софиските улици, по улиците на другите бугарски градови, а крвавите пресметки се префрлили и во западноевропските градови. Но, сепак, арената на тие крвави судири била Бугарија. Поради тоа, Наум Томалевски се почесто размислувал да се пасивизира, да се повлече од активна дејност во македонското револуционерно движење. Но и тоа не помогнало, затоа морал да набави и да се обкружи со телохранители кои што биле 24 часа со него. Телохранителот на Наум Томалевски, крушевчанец, учесник во Линденското востание, во четата на Питу Гули на Мечкин Камен, Васил Настев Мицековски во периодот 1907 година и Крушевски околиски војвода. Кон крајот на ноември 1930 година, откако михеловистите го дознале неговото засолниште, испратиле двајца атентатори. Андреј Манов, кој што бил поврзан со бугарските тајни служби и бил нивен агент, и познатиот атентатор Владо Черноземски. Тие набавиле еден стан кој што се наоѓал спроти станот каде што бил засолнет Наум Томалевски. ВМРО Михајловистичка, ангажирајќи ги споменатите атентатори, со помош на агентот за бугарската безбедност Петко Петров, успеале да изнаимат куќа во близина на куќата на Наум Томалевски каде што живеел, тоа е куќа на велешанетот Ѓорѓи Манов, која што ги снабдил атентаторите за подолго со храна за подолго време без да знае за каква акција станува збор, така што веќе атентаторите се спремале за ликвидација на жртвата со истрел. Снабдиле со секако вид на оружје и со карабини, затоа што очигледно било дека Томалевски немал намера воопшто да излезе надвор од неговото живеалиште. И сега тоа биле минути и моменти на исчекување. Атентаторите внимателно чекале само еден момент да излезе Наум Томалевски од неговото засолниште и да ја завршат нивната работа што им била наложена од Иван Михајлов. Тоа се случило на 2. декември 1930 година. На тој ден навршувале 40 дена од раѓањето на синот на Наум Томалевски. Според нивниот семеен обичај, на тој ден Томалевски требало да засади дрвце во знак на раѓањето на неговиот син. И покрај предупредувањето од неговите телохранители, од неговата мајка да не излегува надвор, Томалевски бил решен да го засади дрвцето и да излезе во дворот.
Черноземски ладнокрвно го признава убийството на Наум Томалевски, пошто бива осуден на доживотен затвор, но и по кусо време ослободен од страна на бугарските власти. Во Софија, на погребот на Наум Томалевски, се собираат илјадници македонци со цел да му одадат последна почит. По ликвидацијата, атентаторите излегле надвор на улица и случајно се сретнале со некои телохранители на протогеровистите, при што дошло до вооружена пресметка и еден од протогеровистите бил убиен. Набрзо атентаторите биле фатени од страна на бугарската полиција, Андреј Манов бил ранет и им подлегнал на раните, а Владо Черноземски бил затворен и го исчекувал неговото судење. Како куриозитет, секако треба да се спомене фактот дека тој сосема ладнокрвно ги прашал бугарските полицајци дали Томалевски е мртов. Кога му кажале дека е мртов, тој констатирал, ја извршив задачата, веќе не ми е важно што ќе се случи со мене. Всушност тоа не било така, затоа што знаел дека раката на Ванчо Михајлов била долга и дека ќе го излече од затвор. На судскиот процес против него, под притисоците на бугарското обштествено мислење, на протогеровистите и на неутралниот дел од македонската емиграција, добил долгогодишна казна на робија, но веднаш по кратко време вложил жалба до апелациониот суд и бил ослободен под образложение дека бугарската држава не се мешала во внатрешните работи на ВМРО и дека тој е припадник на една илегална организација и се починувал на незините закони. Веднаш по ослободувањето од затвор, Владо Черноземски се изгубил од обштествениот и јавниот живот, го снемало и за прв пат се појавил по атентатот на југословенскиот крал Александар Караджорджевич. Томалевскиот револуционер прераснал во еден од најдобрите дипломати на ВМРО, кој благодарение на своите интелектуални способности успеал да ја поврзува македонска револуционерна организација со влијателни политичари, државни функционери, интелектуалци и организации од западноевропските држави. Со неговата насилна смрт се означува почетокот на крајот на протогеровистичката ВМРО, една од десноориентираните организации кои се бореле за независна и автономна Македонија.